ова е 13-тото издание на редовно економски извештај. Извештајот прави проценка на најновите економски случувања во Албанија, Босна и Херцеговина, Косово, Македонија, Црна Гора и Србија. И дава економски изгледи за наредните 3 години. Би сакала да му одадам признание на економисти на Светската банка кои што се поврзани со Подгорица, Тирана, Приштина, Белград, Скопје и така натаму. Тие се тука да ви дадат коментари и видувања од страна на секој земјите. Како и во претходните изданија, ово извештај се насочува на економскиот раст и создавањето на работните места. Сите земји во Западниот Балкан се соочуваат со предизвикот за создавање повеќе и подобри работни места, особено со оглед на високите нивоа на невработеност во земјите во регионот. Би сакала да нагласам 3 наоди од овој извештај за растот, за работните места, како и за предизвикот на зголемувањето на приходите во Западниот Балкан. Прво, за растот, во 2017 година регионот Западен Балкан растеше со 2,3% пониско од 3,1% забележани претходната година. 2017 година растот беше посилен од 2016 во Албанија, Косово и Црна Гора. Во овие земји двигател на растот беше малопродажните цени и извршувањето на големите инвестициски проекти. Растот беше стабилен во Босна и Херцеговина, главен двигател на тоа е потрошувачката. Растот беше понизок во Србија поради тешка зима и застана во Македонија, каде што политичката криза ги намали како јавните, така и приватните инвестиции. Во предстојните години го проектираме растот во Западен Балкан да стигне 3,4% во 2018 година и 3,5% во 2019 година. Најголем дел земјите се очекуваат да растат побрзо, поттикнати од посилниот раст во Европа. Меѓутоа, постојат ризици за ваквите изгледи. Надворешно, растот е под влијание ако со оглед на заштита на трговијата. Закрепнувањето во Европа е придружено со нормализација на глобалните каматни стапки, што може да доведе до зголемување на трошоците за кредитирање на Западниот Балкан. Изгледот за раст е чувствителен на домашни ризици, кои што можат да ги анулираат остварените придобивки, особено на фискалната страна. Второ, за работни места, околу 190.000 нови работни места беа креирани во првите 9 месеци во 2017 година, меѓутоа темпото на создавањето на работни места забави во споредба со претходните години. 8 од секои 10 работни места беа во услужниот сектор, мало продажба и голема продажба. И покрај позитивните вести во создавањето на работните места, учеството во работната сила и невработеноста и понатаму се високи. А 2 од секои 3 невработени лица се без работа за период подолго од 1 година. На крајот, заглавувањето во низок раст е најголем ризик за Западниот Балкан и преминувањето од земја со средни приходи во земја со силна и жива средна класа. Недостатоци во образованието, човечкиот капитал, соодветни институции и тешко деловно обкружување. Зголемувањето на фискалниот простор за јавни политики за поддршка на растот и унапредување на структурните реформи за развој на приватниот сектор и смалување на пречките во учеството на работната сила може да придонесе за подобрување на продуктивноста и да го зголемат потенцијалот за раст. Луѓето во Западниот Балкан аспирираат да фатат чекор со стандардите на животниот стандард во Европската Унија. Со тековното темпо на раст потребни се 60 години, 6 децении, просечниот граѓанин во Западниот Балкан да има исти приход како просечниот граѓанин во Европската Унија. Ако растот се зголеми на 5%, ова може да се случи за помалку од 20 години.